Сараево, Босна и Херцеговина е следната станица за каменичанецот Бошко Стаменковски, кој на Балканското првенство во бенчпрес, пауерлифтинг ќе се обиде себе, но и на Македонија да ѝ донесе нов медал, а воедно и да си обезбеди место на Европското првенство, кое од 5 до 11 јуни ќе се одржи во градот Рованиеми, Финска. Настапот на Стаменковски е предвиден за сабота, кога ќе се надпреварува во категоријата М2 за надпреварувачи над 45 годишна возраст. Имајќи предвид дека Стаменковски е балкански рекордер, но и европски и светски првак, се чини подготовките кои максимално ги одработи со неколку часовни тренинзи дневно во Македонска Каменица и Делчево, ќе му ги донесат посакуваните резултати. И со тоа ќе го обезбеди своето учество најправи на Европското првенство, а нешто подоцна во септември на Светското првенство, чиј домакин е градот Ниш, Република Србија.